Почитувани еве еден поздрав од мене. Ви го честитам престојниот празник. Ви посакувам се најубаво. Сега ќе испееме една песна. Се надевам дека на некој начин ќе биде химна на градот Македонска Каменица. Да ми се живи и здрави!
Дали сте живи и здрави, да се гледам уште многу години. Еве на крајот, требаше на почетокот да го поздравам и градоначалникот на вашата општина. Да ми е жив и здрав со многу проекти. Поздрав, се најубаво!